Влегувајќи во НАТО, јасно го одбравме патот: стабилност и сојузништво наспроти деструктивни однесувања. Во 2022 година, на лидерскиот самит на Алијансата во Мадрид, го донесовме новиот стратешки концепт на НАТО, кој ги исцрта нашите цели, укажа на нашите задачи и покажа дека НАТО не е закана за никој. Напротив, НАТО постои за да се заштити себе си и да не дозволи унилатерални и непромислени одлуки на различни режими да бидат оние кои ќе посегнат по нашата територија, по нашите граѓани. Во 2024 година, овде од Домот на нашата одбрана, говориме за нашиот придонес како членка во Алијансата. Тој изоден пат, колку и да бил долг, колку и да бил тежок, е неверојатен успех кој една политичка генерација може да каже дека го постигнала за своите граѓани. НАТО и нашиот пат кон членството, но и сите овие години, не обединија и не издигнаа и надпартиски и надетнички. Северна Македонија одсекогаш била мозаик во кој сложно живееле и различни народи и различни религии,